Наместо на привремен престој во кампот во Табановце, повеќе од месец и половина останаа близу 1100 мигранти. Тие се пожалија на лошите услови и на хигиената во кампот. Доколку не се најде решение за нашата ситуација и уште некое време останеме заглавени овде, постои ризик од болести и епидемии, се жалат мигрантите. Секој ден добиваме сува храна, најчесто бисквити и граф. Овде се чувствуваме како затвореници, па и тие имаат подобри услови од нас. Ова е хуманитарна катастрофа. Ако продолжи вака, сите ќе се разболиме. Преполни контейнери, расфрлана храна и отпадоци на секаде. Инсекти и непријатна миризба е првата слика која начекавме во кампот во Табановце. Скоро невозможно е да се одржува хигиената каде што во еден камп има и по 10 луѓе, велат мигрантите. Голем дел од нив побарале лекарска помош, а најризична група се децата, кои реагираат на лошите услови во кампот, вели еден родител, инаку бегалец од Афганистан. Три ноки немаме спиено. Детето е болно, имаше висока температура и треска. Ни дадоа само таблети и толку, ништо повеќе. Не знам зошто не пуштаат да излеземе од овде. Дали чекаат некој да умре, па тогаш да ја решат ситуацијата. Необходна поддршка и помош на мигрантите во Табановце секојдневно им пружаат активисти на Црвениот крст, неколку хуманитарни и невладени организации. Сепак и самите се немотни да се справат со новите проблеми кои се јавуваат. Секојдневно имаме проблеми. Луѓето кои се овде доаѓаат од воени подрачја. Во кампот, за жал, има минимални услови, а знаете, тоа е оброк, основна хигиена и медицинска помош. Затоа деновиве има повеќе заболени, постои ризик да се зголеми тој број, најверојатно поради падот на имунитетот, затоа што подолго време се вакви условите. Пред само неколку дена во кампот во Гевгелија се појави првиот случај на заболени од шуга. Заболеното семејство од Ирак било изолирано во посебен објект, за да не се прошири болеста. Во кампот во Табановце пак, според одредени информации, неколку лица добиле трујење од храна, но надлежните велат дека се работи за дезинформации. Инаку, Центарот за управување со кризи информираа дека и во двата кампа редовно се врчи дезинфекција и дезинсекција и се превземаат превентивни мерки да не дојде до евентуални епидемии и зарази.